Речиси 4 километри асфалт се поставуваат во моментов на повеќе локации во рурални средини во Штипско и Делчевско. Работите на терен во Штипско се продолжување на поголем проект за поврзување со асфалт на целиот Лакавички регион. Сега се опфатени селото Пиперово и селото Лесковица. Во селото Пиперово минатата недела беа асфалтирани околу 350 метри улици, а во селото Лесковица ќе бидат асфалтирани околу 800 метри улици. Вкупната вредност на овие два проекта е над 3 милиони денари. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Штип. Инфраструктурното уредување на селата е голема радост на тамошните жители. Мислам дека е добро, се што направи, се е добро. Ние тука пораснаваме, као до колена беше. И за нас, и за стока, за се. Одовде машините продолжуваат да работат на друга локација. Се селиме во селото Шашаварлија, каде што ќе се прават околу 400 метри на улици и исто така во моментот тече тендерска процедура за асфалтирање на патот помеѓу селото Шашаварлија и селото Никома. Слични активности во моментов се реализираат и во Делчевско драмче. Станува збор за реконструкција во должина од 2,6 километри од најоштетената делница од патниот правец Сочипала Драмче, со што на жителите во овој потек ќе им се обезбеди подобро транспортно поврзување. Предвидените активности, доколку дозволат временските услови, треба да завршат во наредните 2 до 3 недели.